вечер, Македонци. Премногу е голема возбудата за да можам да го искажам сето она што го почувствував на вечерашнава представа. Имаше моменти, и тоа на неколку пати, како почувствував мравки како лазат по мене. Меѓутоа, колку и да зборуваме, мислам дека нема да го доловам сето она што јас го почувствував во душата. Сакам само да кажам едно, дека сето ова што беше опфатено во представата, можеме да го најдеме и во секојдневието, и тоа е всушност од секојдневието, од минатото, од искона. И само сакам да ги спомнам во оваа прилика нашите сега веќе покојни Гоце Арнаудов имаше прекрасна песна кај што рече: „Проклети да се предавниците.“ Гоце Николовски кај што рече: „Делете ја, парчете ја, пак ќе биде наша најмила.“ Значи, тие го чувствувале тоа во душата, па затоа и тоа го преточија во песна. Сакам да испратам една силна порака за сите оние кои што се обидуваат да стават рака. Значи, ние сме предодредени да траеме. Врз нас има ставено Божји печат. Македонија е концепт за спасение на светот. И доколку, значи, треба да сватат сите оние кои што посегнуваат по Македонија, дека Македонија не е, како што беше кажано во представата, овде или таму, дека тоа е една духовна големина. И од вистината за Македонија, јас искрено од душата говорам дека зависи и иднината на целата планета. Господи Боже, оставам се во Твои раце, нека биде се по Твојата света волја. Амин. Отвори, домаќине, од далеку идиме, далеку ќе ојме. Домаќине, пред да видиш што сме ти донеле, една лика, прилика. Ајде, домаќине, скопска мантија, велешка ќумрија. Газот ќе ти грепчи, домаќине! Колку клинци на вратана, толку синци во куќана, колку ветки на сливана, толку черки во куќана. Отвори, мато, вратата да не ти влезам в темнина. Отвори, мато, вратата да не ти влезе сваќата. Еј, домаќине, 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 удри власта по слабина да ти врати помадина. Да наменеш среде зима копривици, да направиш салатица, да изваиш една ракиичка, па да набркаш војска од црна нарапина. Еј, што направи, домаќине? Што направи, домаќине, што лоши очи си имал? Што не погледна во власта што ти ја изеј маса, туку погледна во зето. Виж, чоеле, види, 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 брез како пес, мазен како еш, бел како биол, ама тебе умот ти е во невестава, а? Сакаш да ја кратиш? Абе, не ја даваме, носиме чукала, ќе ја браниме. Е, домаќине, домаќине, кај ќе бегаш кога ќе стани зето? Кај ќе ти биде крајот, а? Сатеска рачка, езерото маси сирање. Ќе бегаш, домаќине, кај ќе бегаш, еј? Абе, јајца ќе му пржиме, за стапо ќе го држиме. Не плаши се, бре, домаќине, бре, не плаши се. Глата, глата ќе му ја дајме на девојките за шутка, да си вапцат пред дената. И ние ќе им дајме, и тие ќе вапцат, ќе им е мајката. А очи ќе им ги дајме на девојките за наочари, да може да си везат тоа свилените елеци. Ај, ние ќе им дајме и они ќе везат. А забите ќе им ги дајме на воденичарите да си клепаат тоа камењава, за кога ќе мелат жито. И ние ќе им дајме и они ќе клепаат. Им дајме едно синчинче на граѓаните. граѓанкиве да си ги обесват гаките, ако имат гаки ќе ги обесват, ако не ќе си ги петлеат. Газо, газо ќе му го даеме на воденичарот. Ево бе, воденичаре, на бе, на бе! Да му вери воденицата поубаво. И таквото ќе му го даеме на воденичарот. Ево бе, воденичаре, на, на! Се ќе му даеме на воденичарот. Душата не му ја даваме, ести на горниот. Плаши се, бре, домаќине, ќе стани, бре. А, еве го, домаќине. Ај, стани, стани, еве го, еве го. Стани, бе, еве го. Ој, мори невесто. Закон одма ќе стане. Ој, мори невесто, баци му рака на домаќине. Предана толку. Ама реченица. Колку капки сланина, толку прасци, кочина, опа. Ама кој не ми дава, умот да му се врти како колца на колана. Буди, баба, буди, баба. Што ќе правиме сега? Да го сечиме, не се сечи, се влечи. Да го влечиме, не се влечи, му се клечи. Ај, мори невесто, хукни му малку да стани. Што си квакнала тука? Вака ќе правиме? Ај, поработи тро. Да му хукнам, а? Да му хукнам. Ето, абе, се јас! Се јас ќе ги играм овие жените, се јас ќе хукам овде, се јас. Не може тоа така. Не може. Луѓе, ајде да не се мачите и да не не гледате, а и ние да не се мачиме и да не се катиме овде на сценава. Еве, овде пишува се. Прочитајте си самите. Еве. Е, луѓе мои, театарот одамна не е на мајката сцена. Одамна побегал, емигрирал во владата, во собранието, таму дека се парите и политичарите. Печал парите. Е, луѓе, ој, ој, ој. Патриоти напред остали стои. И куку ноне до Божјо царство небесно. Го известуваме на собраниот народ дека ние овде исправени простум со душава на мајкава сцена, актерите на македонскиот народ, дека бараме повеќе хонорар од надлежните институции, ако се може. Ако не се може, не дај Боже, тоа ти ќе тераме по старо, оти молитвен збор сабја не го сече. Требаше да емигрираме на време, па да одиме таму по светот, да играме орок. Што требаше? Уште нас не чекаат. И бекаат таму преку екваторот. Перт. West Australia is calling. Мори невесто, што си се сврштила, насмеј се, ќе вечераме после во третичи. Не сме паметници, живи луѓе сме, од скрби утешение грешни. Гревојте кој ќе ви бере, ен Господ само. Седум лета господове не им даваа да прат театар на вие од скрби утеха. И еве ги никнаа и опет со силата Господова. И уште не зафатен театарот, уште не почнало празденството. Леле, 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 опасни реплики прштат, фрчат, гргаат. Театарска фаланга на мајката сцена. Тргна армагедонската битка на сценичевови, во државичевови, во републичевови, во рамкосанчевови, во пржинчевови. И ги собра сите на местото по еврејски наречено Армагедон. Откровение 16:16. Добре дојдовте во армагедонската битка, Македонци мои. Станете мртви, да влезат живите. И оставам се во Твои раце, Господи. Сие ангели и ангели на небеса, и сие светци, Пресветаја Богородица, А ти што си? Црвеница ли си? Црница ли си? Али румена ти си? Да избегаш од Македонија. Нема у неа ни јадење, ни пиење, ни лежење, ни спиење. Да се исчистиш од неа како бистро сонце, како бистра солза. И да си појдеш на високо планина. Таму, каде што се невести не венчаваат, каде што се деца не крштеваат, каде што се луѓе не миросуваат, да се исчистиш од Македонија со раце, со нозе, со очи, со уши и со 77 зглобови. Оставам сѐ во Твои раце, Господи. Амин. Е, добро, бе. Очекувам. Е, тоа е за сликање за нова лична карта. Па сите чекаме што? Полека, бе, луѓе, полека, полека, сите ќе дојдат, бе, полека. Полека. Не се работи на сведен, ќе оградисате. Си одам, немам време за чекање. Мам, бре. Ама не можеш никаде да кинисаш без лична карта. Што ќе ми е лична карта? Кој би закажал по телефон, по телефон се закажува. Па немам телефон, социјалното касни 5 месеци. А и што ќе ни е лична карта кога немаме држава? Само република во рамка. А, е. Ајде. Момент, момент, момент. Ми ѕвоно. Ало. Кај си бе, палето? Шефот замина. Ај, стави го, ај. Море, ќе средам работа. Ај, е, е. Паднал системот. Паднал системот? Абе, ќе пак утре да дојде. Кој паднал? Системот паднал. Добро, утре, утре. Добро, да, госпоџа, ништо страшно, паднала мрежата, што? Како бе мрежа? Што е, бе? Каква мрежа, бе, што? Мрежа. Што ние, риби за ловење сме или луѓе сме? Како тоа? И сега кај одиме? Никаде. Што правиме? Ништо. Ќе си крекаме, ќе си пекаме, паметници ќе си садиме, ќе си шараме паметници, фотељи ќе си бараме, нели? Пред 2 дена чекам, човече. Чекај, слушај, а да си викнеме ние една песна, да ни лекне на душава малку. Ќе ти наплатат кај ќе викаш сега песна. Кој е овој, знам? Од Заму. Ќе наплатат? За тоа плаќаат? Плаќаат се. Море, ќе викнам една песна, па мајка јада нека е. Возот, браќа, тргнува, право за Германија. Право за Германија. Потивко, бе, кај се наоѓа, бе? Утре, утре да те дозволи. Ало? Палето? Готово ли е кафето? Палето, готово ли е? Ќе дојде, среди, браво. Ги избркав сите, утре ќе дојде. Мили сестрички, мили мајки, ако сте млади терки да ни бидете, ако сте средни сестри да ни бидете. Овде кај Јана да живеете, простете и на Јана, оти ние сме баснарици. Со боцило ќе ве боцкаме, со нож ќе ве убодиме, во катран ќе ве вариме овде кај Јана да не живеете. Е, така. Да си појдете таму во широко поле, кај што петел не пее, кај што човек не оди. Уште еднаш ако дојдете назад, нема да си појдете. Уште еднаш ако дојдете назад, нема да си појдете. Навите бе на васале, народе мој. Навите, е, да, да. Ајде, нека поможи Бог, нека поможи Бог, нека поможи. Дали сте биле на вода? Сум бил. Сте биле, сте биле, како не сте биле, бе, гледам овде. Како се викате? Крсте, Крсте, гледам овдека. Гледам овдека, Крсте, Крсте, Македонецот сам на вода бил. Сам, не Крсте, Македонецот сам на вода бил, сам си измет сторил. Вие кои што го каните, вие кои што го каните, не е спремен, не е готов. Да си појдите во широко поле, под широко дрво. Таму дејр да си гледате, таму има девет тапани, девет трпези наместени со златни лајци, со златни вагани, со златни чупи момички. Таму дојте, таму дејр да гледате. Ето така, навите, навите ви имаат фатено. Ајде, ќе поможи Бог, ќе поможи. Вака сега, треба да прескокните вода, огин и секира. Ја прескокнеш оваа вода и ќе викаш: „Прескокнав вода, не се удавив.“ Прескокнав вода, не се удавив. Кај ми го прати овој си? Ајде. Прескокнав огин, не се изгорев. Ајде, ајде, ајде. Не, не, не. Прескокнав огин, не се изгорев. Нема лек за тебе. Ајде овде. Прескокнав секира, не се исеков. Прескокнав секира, не се исеков. Е, така, така. Народе мој, за од нави се бае со лукче, со црвено алово конче. Така да си знаете. Е, сега јас ќе го дадам тебе, чекај да те измерам да видам. Вака. Не. За тебе олку доста ќе. Ете така. Значи, ќе го врзуваш на пет-шест места и ќе велиш: „Да си ојте пуста гора, кај што луѓе не зборуваат, кај што пците не лаат“, и така, ќе ги пудиш. Ете така. Ајде сега да видиме. Што имаш ти донесено за да го спозна? Ете така. Е, сега, вака ќе го врзуваш на главата и ќе си велиш пак: „Ојте во пуста гора, кај што не“, така ќе си велиш. Е, така едно пет-шест недели. После ќе го фрлиш во реката. Ево, кончево, ќе го фрлиш во реката. Е, така. И после и ти во реката по него ќе се фрлиш. Претставата што денеска беше прикажана беше одлична и беше една реалност од она што се случува во денешното општество и моето мислење е крајно позитивно и ценам дека нејзината автентичност одговара према реалната состојба што моментално што се одвива во државата. Најголемиот впечаток ми беше со која енергија беше почетокот, а со која енергија е крајот. Спротивност, контраст, Путин и Обама. Многу беше добро. Мене многу ми се допадна. Беше многу убо, многу смешно. Браво за вас. Е, како се викаш? Димитар. А ти? Многу беше убава претставата. Ви благодарам многу што дојдовте во Крива Паланка да ни ја изведете оваа преубава претстава и многу ви благодариме. Бе, ти си бабата. Ја ли? Не, бе, јас сум. Он е баба, он беше баба.